И во изминатиот едногодишен период, Кочани остана на првото место на листата на градови на истокот од државата според стапката на морталитет. Бројот на починати во однос на родените е скоро за една третина поголем. Со таков неславен рекорд, Кочанската општина се најде и пред соседниот Штип, каде разликата е нешто поповолна. Податоците од Заводот за статистика на Република Македонија покажуваат дека во 2013-тата во Кочани се родиле 331, а починале 414 лица, што представува негативна разлика од 83 лица. Во Штип пак се родиле 502, што е за 15 повеќе од вкупно починатите 487 лица. Неповолен е односот и во Чешиново-Облешево, каде се родиле 51, а починале 76 лица, што општината ја приближува до неславниот просек во источниот регион. За сега во најповолна состојба е општината Зрновци, каде со односот на родени и починати е најмал, со оглед дека се родиле 27, а починале 28 лица. Една од причините за намалениот наталитет кај населението, посебно во источниот дел на Македонија, е големата миграција, односно иселувањето на младите брачни парови во западноевропските земји. Новореденчињата што се раѓаат во странство обично се запишуваат во тамошните матични служби, а родителите дури подоцна во ретки случаи бараат нивно воведување во македонските книги на родените.